познатото она визија и народна. стратегија. Што е тоа што недостасува според вас? Па видете, јас често пати се соочувам со ова прашање, често пати ми го постуваат, добро, вие сте опозиција, што нудите? Ние понудивме. Многу работи понудивме во минатото, односот од страна на владата беше игнорантски и онака буквално брутално бевме одбиени. Последно што понудивме беше да се формира ковид комисија, како по принципот на многу држави во регионот кои што формираат таква една ковид комисија, и оваа ковид комисија е таа која што е најповикана да предложи мерки и стратегија како да се справиме со пандемијата. Бевме одбиени. Зошто бевме одбиени? Треба да даде одговор тие кои што ја одбија оваа ковид комисија, бидејќи намерата на ВМРО-ДПМН и опозицијата во тој момент беше оваа ковид комисија да ги опфати сите најстручни луѓе кои што навистина знаат како треба ние да се справиме со пандемијата на најдобар можен начин. Да, вие спорите стручноста на сегашната комисија, велите таа е политичка. Таму има педиатри, луѓе кои што апсолутно, јас сета почит Добро, на тоа. важно и за децата, така, значи таму и беше на пример директорот на Козле, претпоставувам на него мисля, тој е педиатар, меѓутоа и тоа е важно. Сакам да прашам кој сметате дека недостасува во оваа комисија? Она што недостасува е јасна стратегија како да се справиме. Сега како да ви кажам, работата е излезена надвор од контрола и во оваа стихија која што денеска нас не се случува, најмногу страдаат граѓаните, затоа сум лут. И може да не критикуваат. И ние ќе продолжиме да правиме притисок. Ево и вас ве повикувам како медиуми да продолжите да правите притисок врз здравствените власти. Не врз медицинските работници, не врз луѓето кои што се во првата линија, кои што, еве, неколку месеци, 36 починати на дневна основа. Добро, и не е тоа за мене нормално. Веднаш да прифатат формирање на ковид комисија по принципот на соседните држави, луѓе кои што се најстручни од оваа област, да седнат заедно, да разговараат и да понудат решение, ако тоа решение може веднаш да даде резултати. Јас сум загрижен. Ама кој е тоа решение? Вие сигурно сте имале можност да разговарате со тие стручни лица. Еве на пример инфектологот Вило Марковски во извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Која е таа мерка која што ви посочиле на тие ваши средби дека би требало сега да се преземе за да се спречат вакви трагични бројки? Инфектолозите од рангот на Вело Марковски и епидемиолози и останати лица кои што во оваа држава јавно ги артикулираат своите ставови, еве неколку мина се такви кои што ги прашуваат и новинарите и медиумите како Даниловски, Поповски и останатите, можат да бидат дел од таа комисија. Таа не е партиска комисија, тоа не треба да ги партизираме ние овие работи. Тоа се луѓе кои што треба да понудат како најбрзо и најлесно може да излеземе од оваа денешна ситуација во која што се наоѓаме. Доколку мене како Христијан Мицкоски ме прашувате, ја можам да ги споделам искуствата кои што моето семејство ги доживеа кога се бореше против. Ни треба ли полициски час? Видете, ако лично мене ме прашате, јас тоа сум го кажувал во неколку наврати, денеска политиките на владата не доведоа до ситуација или бездна, или втора бездна. Едната бездна е ако воведеме полициски час, тоа ќе се одрази негативно врз економијата. Доколку нема полициски час, тогаш единственото нешто кое што ни преостанува е голем број на луѓе да ги загубат своите животи. Вие како би го направиле балансот? Да, ако мене ме прашате, само здравите луѓе може да ја покренат економијата. И денеска сме сведоци, пред да влезам на ова интервју. Значи, сепак полициски час повеќе би апсолутно да се спасат што е можно повеќе животи, затоа што само здрави луѓе потоа ќе може да ја покренат економијата. Здравствени системи на многу развиени земји крахираа пред пандемијава. Тоа е уште една и западноевропски уште една голема лага. Па не би рекла дека е лага, затоа што бројките покажуваат дека се страшни и во други земји, не се само во Македонија. Сакав, ако ги тргнеме емоциите на страна, може ли навистина одговорноста за пандемијата да се насочи само кон една политичка партија? Нели е потребно некакво единство за да мерките навистина функционираат, а за да нема никаква подоба воопшто? Дали е решение влада за национален спас според вас за пандемијата? Не, нашиот предлог е експертска влада. Експерти сигурно подобри од тие кои што сега се покажат како тотално несоодветни во справувањето со пандемијата. Но пак е бил тоа некој широк концепт на влада, таква имавме до изборите. Немавме таква. Тоа е техничка влада. Експертска беше техничка, меѓутоа тоа се нешто друго. Со лимитирани овластувања. Тогаш беше злоупотребена ворената состојба и можеби дел од тие овластувања им беа проширени. Инаку сосема друг концепт. Ние зборуваме за експертска влада. Луѓе експерти кои што многу подобро ќе се справат од политикологот Караджовски, кои што многу подобро ќе се справат од Зоран Заев, кои што многу подобро ќе се справат од сите останати луѓе кои што таму. Луѓе, господине Мицковски, сите оние кои што во владата денеска се. Не зборувам кои би ги седнале вие во владата, при тоа да нема влијание на Христијан Мицковски, на Зоран Заев, на Венко Филипчев. Еве, јас ќе се оградам веднаш од било какво влијание, само да седнеме на таа лидерска седба и да се договориме. Тоа е суштината. Да ги смириме нашите политички недоразбирања, да седнеме и да разговараме.
Ке ги најдеме луѓето, ги има. Не треба да се подценуваат капацитетите интелектуални кои што ги има Македонија. Ги има тие луѓе. Господин Мицков, 51. ќе направите ли, ќе поддржите ли сега онлайн гласање со оглед на високиот број на заразени и лица кои што се во изолација, се намитнува како нужна за да продолжи да работи собранието? Не, прашањето за поддршка или не поддршка на онлайн гласање е прашање дали поддржувате кршење на уставот или не. А нашиот став, од сам почеток, уште од кога јас сум претседател овие 3 години, е дека не поддржуваме кршење на уставот и неуставни творби нема да поддржиме, вклучително и онлайн гласањето. Парламентот има 120 пратеника, во одреден момент некој од пратениците може да биде одсутен или да не биде одсутен, и тогаш парламентот може да заседава и со 117, 116, 115. Ние не сме доведени во ситуација да не можеме да формираме мнозинство во парламентот од 61 пратеник. Кога тоа ќе се случи, тогаш би размислувале за некои други варианти, но не и кршење на уставот. Ке потсетам, пред изборите токму овие од владиното мнозинство не повикуваа да го кршиме уставот и во ек на пандемија е водена состојба да се вратиме назад во парламентот. Тогаш парламентот можеше да заседава без онлайн седници. Лицемерие. Не треба ние да бидеме лицемерни и не треба да гледаме низ призма на интересот тесноградо како нашите партиски интереси да бидат што повеќе задоволени или незадоволени. Треба да се држиме до принципите, а принципот во нашиот случај е тој дека нема да поддржиме никако прекршување на уставот и нема да поддржиме никако седница која што би била спротивна на уставните начела како што е онлайн седница. Ќе одам на една Зоран Заев, август 2017 да подпишувам договор кој што ќе опфаќа Комисија за историски прашања која што во секој еден момент може да ја блокира Македонија при незиното напредување кон полноправно членство на Европската унија, при секој едно поглавје кое што ќе го отвори и ќе го затвара, и немаше да им дадам можност кај нашиот источен сосед да може да играат со сите оние уцени кои што се традиционални кај нив и тие не влечат корени уште од сега, туку тие влечат корени од многу порано. Најпрво немаше тоа да го направат, тоа е авантуристички, екзибиционистички потек. Не и тогаш, а и ја лично го критикувавме Зоран Заев за тој потек, но тогаш се сеќавам имаше медиуми кои што викаа историски договор. А кој беше историскиот договор? Историскиот договор бил дека договорот бил подпишан на македонскиот јазик согласно уставот и тогашниот вице-премиер сега дека не е така. И ќе ве потсетам во заклучоците на последниот состанок на министрите за надворешни работи. Бугарија беше поддржана со уште еден сосед, кој што така малку не опомена дека и тие се малце немирни поради тоа што немаме целосно исполнување на договорот со нив. Така да не би рекол дека Бугарија е изолирана. Напротив, ние сме изолирани затоа што наместо да напредуваме, ќе тапкаме во место и ќе распродаваме тоа што некој го создавал со години. Ете таков политичар има. Затоа ние не можеме во овој момент да одиме напред. Затоа тие луѓе кои што имаат концесија треба да не се веќе на таа маса и да се соочат со одговорноста за сето тоа што го правеа изминатиот период. Господин Мицковски, благодарам за гостувањето во тема на денот во